Лице во лице постои од 2012 година и претставува платформа за одржлив развој, во чија основа е уличното списание, истоимено, Лице в лице. Го продаваат ранливи сограѓани наши, кои што заработуваат половина од продажната цена на списанието. Со тоа сме ние социјално претпријатие за работна интеграција, бидејќи работно ги ангажираме овие луѓе. Така. Од друга страна пак, кога сме кај мисијата, нели, освен што работно ангажира и зајакнува ранливи сограѓани, ја јакне јавната свест на прашања кои што не често се наоѓаат во медиумите и во јавната сфера. Така. Така, темите кои што ги опфаќа Лице в лице се многу важни за напредок на одржлив напредок на едно општество. Согледуваме најмногу по однесувањата на граѓаните, кои што се практично читатели на списанието и поддржувачи на целата платформа за одржлив развој, но и помеѓу продавачите. Ако на почетокот, пред 13 години, кога почнувавме, се срамеа луѓето да го продаваат Лице в лице. Не им беше пријатно да пристапат кај некого на улица и да му понудат производ. Не само затоа што беше нов, туку затоа што никогаш не биле навикнати да се гледаат себе си во едно поубаво светло. Сега тие работи се многу променети.